Светски ден е на лицата со попреченост, а во Штип тој беше одбележан со неколку настани. На градскиот плоштад беа делени флаери и брошеви изработени од лицата со попреченост. Ние овие брошеви ги изработивме во нашиот дневен центар за подигање на свеста за лицата со попреченост и сите имаме еднакви права. Гледајте ги со нежност и добрина, направете место за нив на овој свет, разубавете ја нивната градина, тие се единствен и посебен реток цвет. Во спортската сала Јордан Мијалков се одржаа традиционалните спортски игри. Денес е денот кога гласно говориме за лицата со попреченост, за нашата обврска како претставници на институции, заедно со граѓаните, со здруженијата, со родителите, сите заеднички да работиме на еден поинаков пристап, на едно инклузивно општество во кое што ќе бидат вклучени сите лица, вклучувајќи ги и лицата со попреченост. Да не се ограничи можноста на овие лица да бидат вклучени во општеството, во образовниот процес, во системот кој што заеднички го сочинуваме. Преку нивните уникатни способности, тие го редефинираат она што значи да се триумфира над предизвиците. Лицата со попреченост заслужуваат почит, достоинство и вклученост. Сите заедно можеме да направиме многу за овие лица преку истакнување на она што тие го можат, давајќи им шанса тоа да го покажат. Во заедницата на инвалидски организации, градоначалникот Иван Јорданов имаше средба со нивни претставници. Во таа насока, не само ние како локална самоуправа, туку вклучувајќи ги и сите други институции, претставници на институции, мораме заеднички да работиме, вклучувајќи ги и граѓаните и здруженијата, во насока на подобрување на нивната положба, состојба во општеството. Ние како надлежност секако дека се трудиме да ја прилагодиме инфраструктурата за секојдневните потреби на лицата со одреден вид на инвалидитет, но секако дека вклучувањето во системот е нешто кое што е крајна цел. Лицата со попреченост се исто толку добри родители, пријатели, колеги, вработени, како и лицата без попреченост, само дајте им шанса за поактивно учество за општествениот, социјалниот и политичкиот живот. За граѓаните, денот е важен, но не треба да е единствен кога овие лица се споменуваат. Цела година треба да се воде хесап за нив, а и да се третираат како нормални, не да се потценуваат. Ние често ги потценуваме, поготово врсниците имат игнорантен однос према лицата со попреченост, што не би требало да биде. Секој ден треба да биде овој ден. Секој ден. Посебно за вакви лица, секој ден треба да биде за нив. Може да бидат со помош на сите нас. Многу корисни. А треба почесто, континуирано треба. Не само овај ден, да се бира еден ден само.